подобриме нашиот живот, нашите погрешки, духовни. Во името на Евротипообложувалници и гостот. Сакам да му го честитам празникот на сите наши граѓани. Здраво, јас сум Влад Кордановски, имам 24 години, доаѓам од Прилеп, исто од оваа општина сум. Моментално живеам веќе 2,5 години во Германија, редовно си идам за Бадник, Божик, Великден и за Водици, нормално. Еве, трет пат се фрлам за крсто, оваа година ми беше најсреќна и сега го фаќам прв пат. Бидејќи веќе живееш во Германија, дали ова го гледаш како некаков знак, можеби да се вратиш еден ден овде? Да, нормално, јас и планирам во следните 7-8 години да се вратам секако, може и побрзо, здравје Господ. Сега верувам многу во Господ пред се, значи, еве, баш и вчера баш си купив и Библијата, да кажам, сакам и да ја прочитам и здравје Боже, наскоро сакам да се вратам и тука. Ми му препорачувам на сите да се фрлите, бидејќи пред се е за здравје, најбитното е тоа, па најпосле, еве, оваа година што ми се посреќи мене, фала му на Господ, викам пак, некој знак би требало да е ова, и да сте здрави и живи сите. На сите присутни, на сите мои сограѓани им го честитам денешниот голем христијански празник Богојавление, Бог се јави, Водици. Воедно и на среќниот наоѓач на крстот Влатко му посакувам среќа, здравје, беричет во неговото семејство и во семејствата на сите наши присутни христијани, како во градот, така и во Република Македонија. Оваа традиција ја продолжуваме секоја година. Ова е преголем за нас значаен ден, бидејќи символички го означуваме крштевањето на Исус Христос.